Научник од Универзитетот во Мичиген открил дека компирите содржат уникатни антибактериски молекули кои можат да се користат при третман на чир во желудникот. Во истражувањето открил дека клучната молекула може да го излечи, но и да спречи појава на чир, односно да ја убие бактеријата што живее во желудникот, која е и причина за негова појава. Денес во рубриката Природа и здравје ќе ви откриеме како да го подготвите волшебниот сок. За истиот да го подготвите дома, потребно е само компир. Измијте го компирот и излупете го за да ги отстраните зелените делови и кората. Изрендајте го и процедете го во газа. Наједноставно е ако го исцедите во соковник. Пијте го свеж и ако сакате да го подобрите вкусот, може да се меша со сок од овошје и зеленчук по ваш избор, како што се јаболко и морков, сок од лимон или со мед. Помага кога се зема една лажица сок од компир разредено со малку вода, половина час пред појадок, ручек и вечера.